денеска ја одржуваме, ја започнуваме дводневната работилница на тема биодиверзитет, зачувување на автохтони семиња и урбани градини. Ова е обука како активност е дел од проектот Зелен баланс, локални акции за здрави заедници. Проектот е финансиран од Европската Унија, регрантиран преку мрежата за рурален развој на Македонија. Проектот ќе се спроведува во период од 6 месеци. Освен оваа работилница, имаме уште две главни активности кои што ќе ги организираме во периодот кој што следува. Една од тие активности е креирање на урбана градина, која што е планирано да биде направена во дворот на основното училиште Ванчо Пракиво Делчево. Имаме уште еден настан кој што ќе го организираме исто така во периодот кој што следува, а тоа е размена на автохтони семиња, каде што и одгледувачите и заинтересираните граѓани ќе можат да бидат и на едно место да научат нешто повеќе за самите семиња, да научат некоја информација, плюс зошто се тие значајни, кои се оние автохтони сорти кои што можеме да ги најдеме на нашиот регион. Да, токму така. Како што кажав, проектот се спроведува во период од 6 месеци. Идејата е, Регионалниот центар за застапување всушност организирал досега доста обуки кои што се поврзани со биодиверзитетот, меѓутоа темите кои што се поврзани со зачувување на автохтони семиња и на урбани градини е еден нов концепт кој што станува се поактуелен и потрендовски кај нас, имајќи предвид дека во Македонија има само две вакви урбани градини. В нашиот региони воопшто не се споменуваат, така што се надеваме дека и оваа обука и воопшто проектот и другите активности кои што ги имаме во рамки на овој проект ќе допринесат да граѓаните се заинтересираат повеќе на овие теми, дури и оние кои што денес не се присутни на работилницата, може, доколку имаат интерес, слободно да ни контактираат, да се вклучат и во другите активности, како што кажав, имаме креирање на урбана градина, може слободно сите волонтерски да се, нели, да се пријават и да го дадат својот придонес или своето знаење, така што во секој случај ги очекуваме сите оние кои што имаат интерес, додека трае проектот, а тоа е до месец декември, да ни се приклучат. Јас сум Марговска Маја од Милио Контакт Македонија, долгогодишен соработник со Регионалниот центар за застапување од Делчево и во оваа прилика сум во својство на обучувач на дводневната работилница за биодиверзитет и зачувување на локалните автохтони видови, како и развивање на урбано градинарство и вклучување на целата заедница во ваквите активности и иницијативи. Многу интересен концепт кој што се надевам дека Делчевци ќе го долги години ќе го тераат и ќе го работат. На оваа дводневна работилница ќе се запознаеме со локалниот биодиверзитет. Низ дискусија и разговори ќе разговараме за предизвиците и за притисоците врз истиот, а во текот на утрешниот ден, односно вториот ден на работилницата, ќе посветиме внимание на креирање на урбаните градини, начинот на функционирање на истите, преку дефинирање и на начини на изработка на истите, како и земање на примери од успешни приказни кај нас, но и во регионот.